сакам најпрво да прашам, значи, зошто еве партиите низ годините толерирале една ваква пракса? Значи, не само сега, тоа се наложило со години, и претходната гарнитура, и оваа, значи, зошто се толерирала една такви големи бројки на луѓе кои што не одат на работа, нели, не придонесуваат, меѓутоа биле вработени во институциите? Овој проблем се појави уште 2010 година, така што не би рекла дека треба да се бара вината во само во ВМРО-ДПМНЕ, туку и треба да се бара и во СДСМ. И дополнително ова, и како и сите останати партиски вработувања на некадарни вработени на партиски членови, треба да се бара во политичките договори што секогаш се случуваат пред и после изборите внатре во коалициите на македонските и албанските партии. Тоа беше, знаеме дека секогаш тие имаат, освен директорските и министерските места, си имаат и подела на систем на вработување на нивните плакатолепачи и на нивното гласачко тело. Но ова е веќе, мислам дека најголемиот и најендромниот случај кој можеше да се деси и најеклатантниот случај на партиски вработување на партиски, мислам, државни вработување на партиски војници, кои единствена улога во партиите и во обштеството имаат само да ја гласаат машинеријата, т.е. да ги гласаат дуи и ништо повеќе. Како нели еве ова како се одразува ова потоа на, да кажам, на целокупната администрација, меѓутоа и на нели администрацијата, целта е да понуди некакви сервиси кон граѓаните, нели како се одразува еве една ваква политика и ваквата пракса на ете преку партиски договори се вработуваат нели луѓе кои се подржуваат и на партиите, како тоа се одразува и на државата генерално, нели? Тоа се одразува на сите сегменти. Прво и основно се повеќе и повеќе се еродира институцијата, државна институција, во смисол државниот апарат. Не само во професионален смисол тие стануваат некадарни, туку и се повеќе се намалува и онака малата доверба на граѓаните во државниот апарат. Втора работа во државата создава слика пред Брисел и пред Европската комисија на тие толку големи дзвона кои образложуваат и најавуваат ке почнеме преговори за членство на Европската унија, создава слика дека ние, нашата државна администрација, непрофесионална, некадарна, буквално и неписмена, а уште помалку кадарна, да ги почне европските процесите за евроинтеграција, и едноставно се служи како создава државната администрација наместо професионална, создава слика само на огромен мастодонт на вработување на партиски поддржувачи и плакатолепачи од сите провиненции, не само од ДУИ, туку и од останатите партии и од останатите етникуми, нешто што го гледаме последните 20 години во Македонија. И уште едно прашање на крај, значи, колку ова министерство еве за политички систем, бидејќи еве како се што се создаде низ годините, спомена и ти, тоа има во голема мера врска со тие коалициски договори и низ сите овие промени кои што ни се случија низ годините, колку ни е потребно едно вакво министерство за политички систем во нашиот политички систем? Значи, која е во моментов ако на овој начин, значи, ако не толку луѓе работат таму, а не работат, значи, која е поентата на ова министерство и колку тоа ние е потребно во системот? Ние прво и основно не сме огромна држава, да речеме како Франција или како Русија или како Кина, за да имаме министерство за политички систем. Кој е тој политички систем кој треба да се регулира со едно цело министерство? А втора работа, 1600 вработени, тоа е 3 до 4 пати повеќе вработување од едно просечно министерство кој бројот на вработени. Министерството прво основно не е транспарентно, никаде не беше ни објавено толку со објаснување која ќе биде улогата и која е потребата од толков број на вработувања и што тоа ќе регулира. Ако се регулираат односите меѓу заедниците, ние имаме и агенции и комисии кои ги регулираат и многу поодамна отколку ние да имаме потреба од министерство. Значи, ова е само создавање на уште еден мастодонт, непотребен министерски, за нешто што е буквално народот го нарекува претурање од шупливо во празно. И нема безобразно, и за мене ова представува безобразно и
и дрско само вработување на, на зголемување и вработување на притиската гласачка машинерија на ДУИ и нешто што дополнително ќе го оптовари бучетот кој и онака не, за жал не, не е ни планиран за основните потреби на граѓаните, туку само единствено за, за потребите и интересите на политичките партии во власт. Ти благодарам многу, Сонја, за краткиот разговор.